Почитувани представници на медиумите, почитувана јавност, пред малку заврши 10-та седница на Советот за безбедност. На почетокот на оваа пресконференција, председателот Стево Пендаровски ќе информира за ставовите и заклучоците од седницата на Советот за безбедност, а потоа ќе можете да ги поставите своите прашања до председателот Стево Пендаровски, до премиерот Зоран Заев и до министерот за здравство Венко Филипче. Председателе, повелете. Благодарам. Добар ден на сите. Денеска ја одржавме 10-та седница на Советот. Присуствуваа сите постојани членови на Советот за безбедност, освен министерот за внатрешни работи, а надворот постојаниот состав, а на моја покана, со оглед на темата за која разговаравме, беше присутен министерот за здравство. На дневен ред имавме една точка, разговаравме за актуелната ситуација со пандемијата COVID-19. Министерот Филипче информираше за капацитетите и ресурсите кои се на располагање и кои се практично сега употребени во здравствениот сектор, како и за реорганизацијата на болниците низ земјата за прием на големиот број заразени пациенти и наши граѓани. Премиерот Заев информираше за севкупната активност, за политиките и во другите ресори кои се насочени кон справување со пандемијата и можните опции и сценарија за наредните денови и недели. Не треба да кажуваме, сите знаеме дека состојбата со коронавирусот кај нас е исклучително сериозна. Тоа што во буквално сите земји од нашето окружување, од регионот, во цела Европа и во светот, практично без исклучок, ситуацијата е исто така многу лоша, далеку полоша од пролетниот пик на заразени и починати, не значи дека не треба да размислуваме евентуално за нови мерки или да ги преиспитуваме ефектите на постојните со цел да го ограничиме ширењето на вирусот. Во таа смисла, после исцрпна дискусија во која учествуваа сите присутни членови на Советот, донесовме заклучок. Советот за безбедност да ја предложи на владата да прогласи кризна состојба на целата територија на Република Северна Македонија во трајање од 30 денови. Да појаснам накусо што тоа значи во однос на ова што го имаме сега. Во моментов ние имаме прогласено кризна состојба на северната и јужната граница во врска со илегалните преминувања на мигранти и бегалци, и на тие подрачја полицијата и војската работат заедно. Сега таквата соработка, откако ќе биде декларирана кризна состојба на цела територија, ќе биде овозможена буквално на целата територија на земјата. Инаку и во моментот, знаете, тоа го објавивме пред некој ден, армијата дава поддршка на полицијата и на здравствените институции, но во лимитиран обем, подпирајќи се само врз правниот основ кој доаѓа од законот за служба во армијата. Но откако ќе биде прогласена кризната состојба, тогаш законот за одбрана и законот за управување со кризи посебно даваат многу пошироки можности за поддршка на надлежните институции пред се здравствените од страна на армијата. Втората битна разлика е во законската можност владата да управува со ресурсите на органите на државната управа, на јавните предпријатија, на општините и на градот Скопје, но тука вклучувајќи ги и трговските друштва, во овој случај приватните здравствени установи. Овде сакам да појаснам, бидејќи имаше различни шпекулации на таа тема изминативе 2 дена, дека не станува збор за национализација на приватните болници, туку евентуално за управување со нив во битката против пандемијата, се разбира таму и во тој обем во кој владата ќе процени дека е тоа неопходно. Инаку знаете дека приватната собственост е гарантирана со уставот и затоа тука не станува збор за национализација или некакво менување на собственоста. Да појаснам уште една работа. Воведувањето на кризната состојба на целата територија нема никаква врска со така наречениот полициски час и евентуално воведување на рестрикции во движењето на граѓаните. Тоа е во надлежност прво на Комисијата за заразни болести, потоа на Централниот кризен штаб и се разбира на крај на владата, ако така процени дека е неопходно. И уште многу кусо за надлежностите во однос на воспоставување или декларирање кризна состојба, бидејќи за тоа имаше различни ставови изминативе ден-два. Не му предлага владата на Советот за безбедност да прогласи кризна состојба, бидејќи ние таа надлежност ја немаме, туку Советот за безбедност препорачува, предлага, тоа оди до управувачкиот комитет при Центарот за управување со кризи, кој потоа и формално поднесува предлог до владата
за таа да ја донесе одлуката на крајот на тој процес, на таа процедура за прогласување на кризна состојба. После ваков заклучок на Советот и после оние дискусии што ги имавме на оваа 10-та седница, јас очекувам владата многу брзо да прогласи кризна состојба на целата територија. И благодарам. Почитувани колеги, повелете со вашите прашања до председателот, премиерот и до министерот за здравство. На располагање ви стои микрофонот од вашата лева страна. Повелете. Добар ден, Тамара Генчарска, Телма телевизија. Имам прашање до премиерот и до министерот Филипче. Прво до министерот Филипче, дали со прогласување на кризна состојба е веќе предвидено ангажирање или на капацитетите на приватните болници и како капацитет и како персонали од кога тоа би се случило, а за премиерот ви председателот рече дека очекува најбрзо да се прогласи кризна состојба, дали е тоа можно да се случи денеска и дали сепак се размислува и за воведување полициски час за блиска иднина. Благодарам. Да, на располагање ќе бидат и капацитетите на сите приватни болници, приватни поликлиники, како и кадарот кој што таму работи. Со оглед на тоа што ова прв пат се случува сега, веќе денеска за многу кратко време ќе направиме проценка со се што се располага и во таа смисла заеднички со нашите државни во моментов капацитети план за работа. Премиере, повелете. Благодарам. Владата и владените институции се целосно подготвени, заради тоа што можноста беше известна. Сега, после носењето на одлуката, се враќам во владата и ќе ги дадам наредбите за стартување на управувачкиот комитет, кој што треба во најбрз рок да предложи до владата прогласување на вонредна состојба. Најдоцна утре вечер ќе одржиме седницата на владата. Ако бидат подготвени сите институции во делот на правно-формалниот аспект за неопходноста за прогласување на вонредната состојба, ние сме подготвени вечерва тоа да го направиме, но најдоцна утре вечер сум убеден дека ќе стигнеме да прогласиме 30 дена вонредна состојба. Кризна состојба, се извинувам. 30 дена кризна состојба. Во делот на другото прашање, не се исклучува можноста за локдаун, полициски час или слично. Во моментот тоа не се разгледува. Знаете дека тоа е во надлежност на комисијата. Како што рече председателот, и моја должност е да ги информирам граѓаните дека кризната состојба нема никаква врска со полициски час. Тоа не го прави ограничувањето на движењето на граѓаните секако, но останува препораката од владата и од министерот за здравство и од комисијата за заразни болести после 21 часот да не се движиме, освен ако имаме најнеопходна потреба. Сите мерки да ги почитуваме кои што се дадени, посебно мерките на лична заштита, носење на маски, негрупирање, дезинфекција и слично, и сите детали од сите останати мерки. Дефинитивно очекуваме луѓето да почитуваат самата по себе кризна состојба во државата. Кога се прогласува кризна состојба, таа има дебели причини зашто се прави. Самата кризна состојба, како што рече и председателот, еве и министерот потврди, дава управувачки дел на Центарот за управување со кризи и директорот кој што го води централниот кризен штаб, а се формираат на општинско ниво локални кризни штабови во сите 80 единици на локалната самоуправа. Со самото тоа се добиваат дополнителни надлежности со управување со сите државни и приватни ресурси во државата, кои што беа споменати, се со конечна цел да максимално се искористат сите капацитети. Зошто вака Советот денеска предложи? Заради тоа што менеджментот на кризата, причините, заради бројките или слично, насочуваат кон потребата од менеджирање на капацитетите физички во болниците и човечки, преку медицинскиот персонал, кој што досега покрај во јавното здравство, ќе може да се располага и со приватното здравство, се со конечна цел да имаме доволно и човечки капацитети на располагање, но и физички капацитети од аспект на легла, доволно болници или слично. Тоа и комисијата и министерот многу често го објаснуваат. Уште еднаш потврдувам дека капацитети слободни во државата има, дополнително се ослободуваат 80 капацитети, колку што сум информиран. Сето тоа треба да влијае психолошки на граѓаните, дека државата е навистина подготвена со се, еве навремено и ваквите законски можности ги користиме. На предлог на председателот на државата и Советот за безбедност, владата веднаш ќе интервенира да ги донесе сите неопходни одлуки. Благодарам, повелете колеги.
Добар ден, Александар Динев, Сител телевизија. До министерот за здравство уште едно мало појаснување. Премиерот рече дека најдосна до утре ќе се прогласи кризна состојба. Дали во истиот момент ќе се побара и веднаш помош од персонал пред се од приватните болници? Она што е многу битно, дали граѓаните ќе бидат ослободени од дополнителни трошоци за приватно и ќе ги плаќаат цените исто како да се лекуваат во јавно здравство? Прво дозволете да кажам дека е периодот на вистина критичен и очигледно е дека со оваа динамика на диагностицирање на ново заразени пациенти, онака како што е сега репродуктивниот број сепак намален од 1,5 на 1, но очекуваме еден период во кој што бројот на диагностицирани пациенти ќе биде линеарен. Значи не очекува еден критичен период во кој што ќе има потреба од болнички капацитети. Тоа се случува насекаде во регионот, ги гледаме и пратиме ситуациите во сите соседни земји, огромен пораст и покрај тоа што некои земји има дури и порестриктивни мерки на сила од нашите, и исто така за жал порасти на смртните случаи. Во таква една ситуација целосно е мобилизиран целокупниот кадар во јавно-здравствените установи. Согласно нашиот план да за секој еден тим во сите интерни клиники има одговорен и интернист и анестезиолог, сепак можно е да дојде до ситуација да се потребни и дополнителни ресурси, како болнички капацитети во смисла на кревети за сместување, така и кадар. И во овој момент имаме соодветен план, но тоа би значило да во рамките на јавно-здравствените установи во еден момент ќе треба да се прекине со редовната работа и исто како што тоа беше еден период претходно, се извршуваат само итните интервенции и интервенциите кај малигните пациенти. Така да во смисла на вашето прашање, апсолутно сите ресурси ќе ги земеме предвид. И болничките хоспитални капацитети за сместување и кадарот, и секако дека за целото тоа менаџирање ќе бидат одговорни државните институции. Како дозволиш, значи да не се свати дека ние предлагаме нешто што е надвор од законската регулатива или некаков тип на револуционерни мерки. За сите услуги кои приватните здравствени установи ќе ги даваат, ако се прогласи кризна состојба и таму кај што ќе се процени, за тоа ќе има обештетување, односно ќе се компензира таа приватна здравствена установа, значи нема да биде, не се работи за национализација, па имаме нов газда и тој како сака. Не, државата ќе се јави евентуално во улога на менаџер во овие 30 дена. Значи, за секоја услуга ќе се компензира од државата за тоа што се користат приватните ресурси, да нема забуна околу тоа. Меѓутоа, законот вели и законот и тоа го кажува, не повеќе од 30% од пазарната вредност на услугата. Благодарам. Повелете, колеги, други прашања доколку имате? Да, до министерот Филипче, Андријана Лазова, Канал 5. Министре, дали се планираат нови ковид центри, бидејќи секојдневно гледаме дека бројот на примени пациенти во болниците е поголем од оној број на испуштени пациенти? Дали планирате и некаква, дополнителна мобилизација на кадри на болнички капацитети? Вака да објаснам што во овој момент се прави, нешто што беше план во изминативе недела дена и сега практично се спроведува. Целата зграда на интерните клиники е практично зграда во која што ќе се лекуваат ковид пациенти. Зошто? Заради тоа што тука се лекарите интернисти, специјалисти, лекарите пулмолози и другите интернисти кои што имаат искуство во лекување на вакви пациенти. Сите 3 спрата сега се целосно спремни, 2 се скоро исполнети, уште едниот спрат каде што се оделенијата за оториноларингологија, офталмологија сега се спрема да од утре се стават во функција. Значи целокупниот кадар е практично на стендбај и во координација со одговорните дел од директори на интерни клиники, сега се прават распореди како за дежурства, така и за функционирање во следниот период. Сосем доволен број на слободни кревети може да се стават во функција во болницата 8 септември. Сега таа болница ја задржа и својата вообичаена работа, иницијално предвидениот број од кревети близу 80-90 веќе се пополнети, но може во следниот период, согласно овој огромен притисок кој што го имаме во изминатите денови, да практично запре тој систем. Мој термин и таму се сместат уште повеќе пациенти. Значи целосна мобилизација, секојдневна координација, интерните клиники, секако дека сме спремни и други клиники да ангажираме, тоа се дел од хируршките, зашто веќе имавме
состанок, веќе се прави еден интерен план заедно со повеќе директори на хируршки клиники, така да тоа би бил следниот чекор. Но, имајќи ги предвид сега еве на располагање и овие по можност приватни капацитети, сепак ќе направиме еден целокупен план кој што ќе ги вклучи сите ресурси. Благодарам. Повелете. Господине Пендаровски, во март во едно телевизиско гостување имате изјавено дека во Македонија нема капацитети и ресурси доволно за да се прогласи кризна состојба на целата територија. Тогаш мислам дека правевте паралела со Дебар и центар Жупа. Што е разликата и за сега да се прогласи, има ли сега капацитети и дали ќе се оди на некаква форма на изолирање на некои жаришта, како е предвидено тоа? Во делот на ангажманот на армијата, ние ќе ги следиме барањата на кризниот штаб, кој ќе се декларира кризна состојба. Значи, таму кај што тие ќе побаруваат поддршка на полицијата, на Министерството за внатрешни работи и на здравствените власти, таму ќе помагаме. Инаку, мислам дека на таа пресконференција ви спомнав и бројки, ако не сум ги спомнал да ви ги спомнам бројките. Во тоа време, според распоредот кој го направивме меѓу сите државни органи и сега во меѓувреме мора да знаете дека многу подобро сме подготвени. Иако е пандемијата поопасна отколку тогаш, има повеќе заразени, ние во тоа време проценувавме дека од 600 до 800 припадници на АРМА треба да бидат ангажирани за да направиме, немој да заборавите, за да направиме комплетен локдаун на центар Жупа и на Дебар. Значи армијата беше и на влезно-излезните пунктови во тие две општини, подосна и во Куманово нешто слично направивме и кој ќе сакате да затворите, са таква мерка не се предвидува. Значи најголем број на припадници на армијата тогаш ни беа на влезно-излезните пунктови, кога практично асистира на сообраќајната полиција и не дозволува, бидејќи имавме забрана за движење и од град во град, од регион во регион. И таа бројка, ако сега одиме со сличен концепт, а нема да одиме, кажав што подразбира во двете битни компоненти, ние повторно не ќе имаме доволно капацитети од армијата, бидејќи ќе ни требаат неколку илјади припадници. Меѓутоа ние овој пат не предвидуваме да ги затвараме сите градови, сите општини, нема полициски час 24 сата или како беше во април, во мај, кога затваравме по 90 и кусур часови цела држава. Во таков концепт армијата, не само армијата, никој нема такви ресурси за да направиме тотален полициски час 24/7 и тоа да трае со денови и со денови. Во овој концепт што денеска го дебатиравме на Советот, можеме да се поставиме соодветно. Не би сакал да ви зборувам за бројки, бидејќи велам од владата треба и од Центарот за управување со кризи да даде конкретно барање за поодделни подрачја. Моја проценка е дека сега кога би била кризна состојба, еве денеска, ние би имале помеѓу 7 до 10 пати повеќе припадници на армијата ангажирано отколку што ги имаме до сега, бидејќи сега реков помагаме и без кризна состојба, помагаме на полицијата и на здравствените авторитети. Благодарам. Надвор од ковид темата би ги замолил председателот и премиерот за коментар. После бугарското вето се чини и нашиот државен врв ја заостри риториката, иако бевте вие, премиере, против една таква риторика. Најнапред одлично интервју на градоначалникот Чилегов вчера на председателот за ОРФ, но и вие искажавте нешто што е длабоко несогласување со Бугарија, па дури една риторика што не личи на вас. Дали директно во разговорите со Бугарија ја заостривте риториката, иако не бевте за шоу? Председателот и до премиерот. Премиере, повелете. Добро, благодарам. Значи, сите сме на исти став, продолжуваме со пријателска риторика. Риторика на диалог, а не риторика на создавање на конфликти. Ние во Бугарија, со Бугарија имаме комуникација по сите нивоа. Секако, доминантно комуникацијата во момент се одвива помеѓу 20 министри за надворешни работи. Работат работни групи под раководство на 20 министри за надворешни работи и негуваме надеж дека треба да направиме се до последен момент, додека тоа е возможно, а тоа е некаде до почетокот на декември, односно се до можноста до одржувањето на прва меѓувладена конференција под раководство на германското претседателство. И јас не само што владата, не само што и претседателот апелира на тоа и сите други, јас апелирам до сите. Навистина треба да се воздржиме заради тоа што ние сме пријатели со Бугарија. И колку и да е тешко, колку и да е болно, ова што го чувствуваме како неправда према нас, сепак треба да изнајдеме европско решение. Низ диалог, низ инвентивност,
низ разговор, разбирајќи се меѓу себе за сопствените позиции, ние за бугарската, тие за нашата македонска позиција, за да можеме и да изнајдеме решение. Само низ такви начини тоа ќе го направиме. Видовте дека вчера, веднаш јас и министерот Бујар Османи презедовме чекор за разрешување на председател на надзорен одбор на јавна државна институција, на МИА. Секој пат презимаме одредени действија таму кај што имаме ние наша надлежност. Граѓаните во слобода, во демократија може да ги замолиме. И навистина ја испраќам пораката на креирање наратив кој што дефинитивно ќе не држи пријатели со соседите, затоа што европски е така, а ние бараме да продолжиме нашиот пат кон Европската унија. Ако го спомнаш моето интервју вчера за државната телевизија на Австрија, ја не мислам дека ја заострувам реториката воопшто. Ја од тоа интервју само кажувам дека она што се последни бугарски барања не се содржани во договор за добро соседство. Значи нема никакво, ве уверувам, може да ги земете сите мои интервјуа наназад 5-6 месеци или година дена дури, не постои заострување на реториката или обид, ако е тоа подтекстот на прашањето, да сега се прикажеме како поголеми патриоти. Мој став е, ставот е колку гледам и од тоа сум задоволен, не само на премиерот и на ресорните министри, дека ние не смееме да се спуштаме на уличарско ниво во разговорите со Бугарија, во разговорите со Германија, во разговорите со било кого. Ние сме во овој момент, имаме добиено доверба од граѓаните да ја водиме оваа држава. И ние не само во однос на овој спор, ние мораме да покажеме не само географски, дека ние сме навистина европска држава во која има демократска власт, која владе на демократски начин и која се изразува на европски начин. Значи, не, ве уверувам дека и во иднина нема, тоа не е некаква понизност кон бугарите. Или затоа што чекаме уште некој ден или недела евентуално да се реши спорот на некаков начин, иако шансите за тоа се објективно се помали и помали. Меѓутоа, стилот, начинот на кој ние се однесуваме од кога имаме добиено довербата на граѓаните, мислам на сите им кажува дека станува збор за сосема поинаков профил на политичари, а не за луѓе кои сакаат ситни партиски, политички или лични поени да добијат со тоа што ќе се прикажат како големи македонци. Не само овој момент, ниту еден момент не е добар на лажен патриотизам да правите политички рейтинг. Повели? Прашање до премиерот, лидерите на опозиција барат лидерска средба за да се гради национален консензус во врска со прашањето со Бугарија. Влада вчера кажа дека не е потребно сега лидерска средба. Кој е вашиот став и ако не, зашто не е потребна таква средба? Фала. Прво заради тоа што го разговараме со Бугарија, го повторувам и сакам да знаат сите, го разговараме во рамките на договорот постигнат со Бугарија. Не правиме нешто ново. Сето тоа што го разговараме е нешто кое што оврска на двете страни. И на нашата и на бугарската страна. Во делот на брзата и јасната имплементација на договорот за воиднина, во делот на решавањето кратко, долго име или слично, и во делот на она што представува проблематика која што бугарската влада тврди дека за неа е проблем и го расчистуваме низ разговори и договори. Така да овде дефинираме билатерални начини помеѓу двете извршни власти на кои што разговараме. Во моментот, онака како што е поставена опозицијата, потврдувам дека сум демократ човек, секој пат со диалог, секој пат би сакал да градиме работи со консензус, но ние можеме да излечеме само мотивација за нови кавги помеѓу Македонија и Бугарија ако седнеме заедно. Реков, ако сакаме да се скараме со Бугарија, не ми треба Мицковски за да се скараме со Бугарија. Тоа можем и сам да го направам. Целта е да го градиме пријателството и да изнаоѓеме решенија за да продолжиме како што двете земји имат желба целиот Балкан да се интегрира во Европската унија. Така да ќе продолжиме во тој дел, ние сме максимално транспарентни, но дефинитивно реториката која што има најголемата опозициона партија ВМРО-ДПМН, незиниот лидер и раководството на ВМРО-ДПМН не е од помош на тоа што го работиме како земја за да ја постигнеме нашата стратешка цел, а тоа е следниот чекор на евроинтеграцијата на Република Северна Македонија. Повели? Милош Милошевски, Инфомакс. Чувствувате ли одговорност, прашање до премиерот и до председателот, чувствувате ли одговорност за бугарското вето со оглед на тоа што со подпишувањето на договорот со Бугарија се создаде правна рамка за тамошна блокада на Македонија во Европската унија? И прашање до министерот за здравство и премиерот, Македонија е 31 во свет по број на заразени на милион жители и 17 по број на починати на милион жители. Можеше ли да се направи повеќе?
Дали чувствуваме одговорност на првото прашање? Не. Затоа што навистина целиот свет знае да не пофали, знае да не награди и знае да го покаже тоа колку сме луѓе со поглед кон иднината, далеко гледни, колку сме европејци и како тоа го правиме во европски манири, управувајќи ја владата како извршна, државата како извршна власт. Во вториот дел, секако дека во сите земји, така и кај нас може повеќе да се направи. И секој пат и капацитетите се се поголеми и поголеми, без разлика дали бројките се поголеми од пролетта, колку што се сега. Секој пат можеме повеќе, но ако расте довербата во институцијата, и успесите ќе бидат поголеми. Затоа првата порака до граѓаните е да им веруваме на институциите. Навистина, лекарите, медицинските сестри, тоа се нашите роднини, сограѓани, пријатели, прават се внатре. Стручните служби, кои што се профилирани, стручни, тие работат максимално професионално, онака како што ја дале својата заклетва и му служат на целиот свој народ. Ние како влада сме целосно професионално посветени на проблематиката поврзана со ковид, најповеќе од здравствен аспект, секако и од економски аспект, слушајќи ги комплетно насоките на здравствените експерти во државата, и така ќе продолжиме и понатаму. Дозволете председателот да одговори на првото прашање. Да, прашувате одговорност за ветото од Бугарија, кое е се поизвестно, за жал. Чи не чувствувам одговорност за ветото кое е се поизвестно од Бугарија, затоа што не сме подпишале, ниту договориле, ни писмено, ни усмено, ништо надвор од договорот за добрососедство. Да сме подпишале нешто надвор од тој договор, тогаш би можеле да барате одговор, нема да барате, сами ќе се заминеме. А во однос на тоа, вашата констатација дека договорот создава со Бугарија е правна основа за блокадата од Бугарија, тоа не е точно. Затоа што договорот нема ни една одредба која создава правна, политичка можеме да разговараме, и без договор можат политички да блокираат, а правна основа тој договор не создава за блокада, затоа што бугарските барања со кои ние сме де факто блокирани ги нема во договорот. Значи бугарските барања во однос на некакви преговори, разговори за нашиот етнички идентитет или за нашиот македонски јазик воопшто не се содржани во договорот. Не па да има правни некакви гаранции или основа да ние се обврземе за тоа да дебатираме. Значи бугарската блокада се базира на барања, тоа го кажем и во интервјуто кое вашиот колега го спомена за австриската државна телевизија, се базира на барања кои не се воопшто споменати, а не пак договорени во договорот. Патем кажано, договорот како таков е гласан и од опозицијата во 2017 година во македонскиот парламент. Министре, повелете. Сите превентивни мерки кои што ги воведовме, сите мерки за мобилизација на практично целокупниот здравствен систем се темелат врз основа на два принципи. Тоа се медицинската наука и солидарност. И тоа е така од почеток на кризата. Сега е навистина најтешкиот период. Ги споредуваме и нашите мерки и многу често комуницираме и со представници на околните земји, со Светската здравствена организација, со некои други европски земји. На секаде се истите мерки имплементиране. Помалку или повеќе се тоа модификации на истите принципи на превенција, спречување на ширење на вирусот. Здравствените работници, посебно овој период, се под огромен притисок. Огромен дел од нив се преморени, ама не се предаваат, и понатаму пожртвувано работат, и се повеќе и со поголем ентузијазам се вклучуваат и во овие нови оделенија, делови од болници, кои што сега ги планираме и за следниот период да станат ковид центри. Апелирам да се почитува работата на здравствените работници, до граѓаните апелирам да се почитуваат мерките. Благодарам. Има уште дополнителни прашања? Дополнително прашање, председателот спомена дека доколку се користат капацитетите на приватните болници, државата ќе ги обештетува не повеќе од 30% од пазарната цена. Што значи тоа? Останатите 70% сами болниците ќе се ги плаќаат, и дали пациентите воопшто ќе ги плаќаат на приватно услугите доколку дојде до ситуација да се лекуваат во приватна болница, или ќе плаќаат по цена исто како во јавното здравство да се лекуваат? И јас на тоа прашање не можам да ви одговорам во детали, можеби министерот за здравство ќе знае повеќе, и јас ви кажувам, ви цитирам што пишува во законот. Понатаму тоа не таа е законската одредба и не обврзува кои практични модалитети ќе се направат, тоа навистина не знам, не сум експерт. Да, благодарам. Еве сега има со оваа одлука се наметна и некои дополнителни прашања, навистина
сега не би можел да одговорам заради тоа што првпат се случува ваква ситуација. Дозволете веќе денеска ќе закажеме состаноци со нашите правни тимови, ќе ги анализираме сите закони, најбитни од се капацитетите. Болничките кревети, лекарите кои што треба да се вклучат во оваа борба. За сите други дополнителни прашања кои што произлегуваат ова, верувам дека денеска најкасно утре ќе имаме одговори. Многу битна, министре, за граѓаните. Значи, дали граѓаните ако се лекуваат приватно ќе плаќаат? Да. Ние немаме закон за ворена состојба, ние имаме закон за кризна состојба. Во самиот закон за кризна состојба е опишано што 30% од што се плаќа, како се поправат ситуациите и се враќаат во правобитна состојба, тоа државата сето тоа треба да го плати, и таму е детално опишано. Треба да знаете дека приватните болници го користат здравствениот фонд по различни основи. Тој фонд продолжува да ги испорачува сметки, да ги плаќа фактурите на приватните болници, заради тоа што приватните болници, дури еве и здравствените, продолжуваат со сето она што е итно. Гинеколошките оделенија, фала Богу, дај Боже да продолжат и ќе работат нормално. Луѓето имаат проблеми со срцето, имаат секаков вид на диагнози во државата и тоа е многу нормално да продолжи, но фокусот оди на пандемијата и комплетното лечење. Пораката ми е, самиот закон за кризна состојба јасно опишува. Ќе ги видите во самите членови, од тоа ќе се водиме. Таму каде што остава на владата, има во законот определено, владата носи правилник, подзаконски акти, ќе ги разгледаме со стручните служби, ќе ги донесеме и веднаш ќе ги објавиме, заради тоа што нормално, како што рече председателот на државата, ова не е никаква национализација или времена национализација или ништо. Ова е управување со сите капацитети во државата. До сега беа управувани јавните институции, сега ќе бидат и приватните. Тоа значи ако има потреба за механизација од приватни компании што работат градежништво, и тоа е на располагање. Но нели овде имаме потреба од болници, поликлиники и слично што постојат во државата. Законот тоа јасно го опишува и исклучително строго по закон ќе се држиме. Тамара Грнчаровска има дополнително прашање. Прашање, споменавте дека армијата сега може да се стави на располагање на Министерството за внатрешни работи за одржување на авиот миревизон. Дали беше тоа разгледувано и во која форма, кога би можел, дали по болниците некаде? И дополнително прашање е поврзано со ковид кризата, но не со сегашното. Вчера министерката за труд и социјала рече дека плаќањето, значи на боледувањето кое е за ковид позитивните или во изолација ќе падне на товар, значи ќе се скрати од плата. Тоа не до сега барем не беше избор на тие што се позитивни ковид, туку добиваат решение од државата дека не сме да излезат од дома. Со други зборови малку контрадикторно. Од една страна не сме да излезат од дома, имаат забрана од државата, од друга страна ќе им се крати плата. И дали со тоа ќе се поттикне луѓето кои се асимптоматски или биле во контакт да ги кријат токму поради тоа за да не им се намали платата на работа. Благодарам. Само накуса околу овластувањата на армијата за време на кризна состојба. Значи, војникот останува војник и во кризна состојба. Од војникот немаме намера, немаме законски основ, никаков правен основ да направиме полицаец. Војската секаде ќе биде во поддршка на припадниците на Министерството за внатрешни работи и нема со тоа што ќе се декларира кризна состојба, автоматски преку ноќ тие да добијат полициски овластувања, да апсат, да приведуваат луѓе по станици, да земаат изјави, да вршат претрес на возила и така натаму и така натаму. Значи, ќе бидат, никаде нема да ги видите сами да бидат, ќе мораат да бидат во поддршка на или на пример на обезбедувањето на болниците, ако има потреба ќе бидат, но нема да бидат никаде сами бидејќи немаат полициски овластувања. Секаде ќе бидат физички присутни во голема бројка, секаде каде што кризниот штаб тоа ќе го побара од нас и јас таква наредба веднаш ќе потпишам, меѓутоа да не ги мешаме работи бидејќи војниците не се обучувани, не се тренирани да бидат полицајци, тоа е една сосема различна професија, но бидејќи се наоѓаме во кризна ситуација, во пандемија која ги исцрпе сите капацитети и на МВР и на здравствените власти, ние ќе помогнеме и тоа ќе бидеме во поддршка на тој изразот кој користи законот, во поддршка на институциите кои се инаку по закон надлежни, прво надлежни. Повелете премиера одговор на прашањето Тамара Грнчаровска.
поглед на прашањето за користењето на мерките за изолација, кога е граѓанин позитивен или слично, Министерката за труд и социјална политика даде објаснување како тоа се решава унисоно и еднакво на ниво на државата. Владата расправаше по ова прашање, нашиот закон и систем има решение. Тоа се решава директно преку фондот за здравство, за сите, а после тоа се знае кога плаќаат и приватните фирми поголем период од делот на лекувањето, односно останувањето дома од страна на граѓаните. Владата разгледуваше можност за јавната администрација да биде 100% платена, но тоа испраќа порака на нееднаквост согласно законите во државата и затоа точно дефинирање може да ви даде Министерката за труд и социјална политика и секако нема да дозволиме никако тоа да влијае на однесувањето на сите граѓани во делот на извршувањето на работа, во делот на одговорноста во врска со заразата или информирањето дека некој бил во контакти со заразени луѓе. Подобро во обратна насока да се приватните компании или да се субвенционираат или да се приволат да ги плаќаат за да нема отколку да се намали кај администрацијата, па така сега да имате ризик луѓето да се кријат. Значи, верувајте, нема на крајот тоа да продуцира, луѓето се кријат или слично, се оценуваше. Имаше дебата за 2, 3, 4 комбинации кои што постојат на располагање, но се разгледуваше и практичната можност за да се спроведат другите комбинации. Еден дел е законски решенија кои што треба да се донесат. А на нас ни требаат брзи одлуки заради тоа што од денеска и во реал тајм денеска луѓето треба да знаат што се случува со оваа работа. Останува да ги разгледуваме сите можности ако има некакви неочекувани или непотребни импликации. Владата е подготвена секој ден да држи седница и да ги носи своите одлуки, а верувам дека и парламентот за вакви важни работи, доколку е потребно законско решение. Но важно е да го почитуваме постојниот устав и закон на државата, да имаме еднаквост за сите, да не се дели јавната администрација заради тоа што владата може да донеси поеднаква одлука од вработените во приватниот сектор. Важно е да биде тоа еднакво за сите. Колеги, дали има и други прашања? Значи, по дефиниција, за да постои една нација, потребно е да има територија, историја, култура и јазик. Ако ние прифативме со договорот да дебатираме и да велиме дека имаме заедничка историја со Бугарија, нели по дефолт прифаќаме да преговараме за постоење на македонска нација? До премиерот и председател. Мислам, помлад човек сте веројатно од мене. Заедничка историја има целиот свет, заедничка историја има цела Европа, заедничка историја има целиот Балкан, заедничка историја има Северна Македонија и Бугарија. И ако се правиме дека ние низ вековија е заедничка историја, споделена и со други сегашни постојни држави. Дел од историјата е наша посебна историја. И тоа е дефинирано, и тоа е така дефинирано во самиот договор. Таму стои заедничка историја помеѓу двата народи и двете држави. И заедничката историја европејците ја гледаат како мост на пријателство, а не како јаболко на разделот. Така да верувам дека во поглед на ова ќе ја гледаме заедничката историја како мост на пријателство, како мост на поголема соработка и мост на унапредувањето на односите помеѓу двата народи и двете држави, за да можеме заедно да градиме европската иднина. Заедничка историја од договорот значи дека некои настани и некои личности во минатото биле заеднички или можеме заеднички да ги чествуваме. Значи не постои ни едно правно, политичко, човечко, стручно, научно објаснување дека под заедничка историја се подразбира само бугарска историја, ниту само македонска историја. Значи ние имаме заедничка историја со колку 50-60 години во поранешна Југославија со сите поранешни југословенски републики, денеска независни држави. Меѓутоа, тоа е испреплетена историја во одредени, повторувам, сегменти, настани и личности. Сето друго е наша македонска историја, се разбира има плејада бугарски јунаци и настани кои се исклучиво нивна национална чест и гордост. Меѓутоа, неспорно е дека постои и еден сегмент, не само меѓу нас, меѓу македонскиот и бугарскиот народ, туку меѓу македонскиот и сите околни народи, турскиот народ и така натаму, кој во еден дел била таа работа измешана, таа историја измешана, меѓутоа ова што си е наша неспорна национална историја и национални јунаци и митови на кои го темелиме нашиот
нашата етногенеза е неспорно. Значи тоа подразбира во договор таа фраза која се употребува. Ова што од време на време, да се вратам на еден претходен мој одговор, ова што од време на време слушате од бугарска страна дека има некои луѓе, за жал и политичари, кои тврдат дека се до 45-та е заедничка историја, дека ние немаме засебна македонска историја, се разбира и е надвор од памет и надвор од било каков европски принцип. Тоа не стои во договор. Тоа е надвор од договорот. Благодарам. Повели? Министерот за здравство, останавме речиси последна држава во регионот кој не воведуваме полициски час затворање, а и цела те забелешки даваше ефекти, даваше резултати, се намалуваше бројот. Што треба сега да очекуваме кога имаме веќе 1400 заразени на ден? Која е таа пречка што се уште не ни дава да воведуваме полициски час или викенд затворање? Дали е притисокот од јавноста или економските загуби евентуално кои сепак не се поважни од човечките животи? Во ниту еден момент препорака за некаква превентивна или рестриктивна мерка не беше ништо друго освен здравствените аспекти. И тогаш на почетокот на кризата и за време на летото, ние целиот овој изминат период практично имаме некаква форма на рестриктивни мерки. Некогаш попуштавме, некогаш ги подзатегавме. На почетокот имаше едни сознанија во однос на вирусот, епидемијата, односно пандемијата, сега има други сознанија. Рестрикција во движењето во смисла на полициски час сега сметаме дека нема да има никаков ефект. Зошто? Заради тоа што треба да се превенира се групирањата и тоа што задолжително треба да се прави да се носат маските и на отворено и на затворено. И тоа се основните принципи за превенција и спречување на ширење на вирусот. Сега и во вечерните часови, после 20-21 часот нема повеќе движење никаде во градот. Не е времето повеќе убаво и дополнително има забрана за групирање во текот на целото деноноќе. Така да сосем добро се димензионирани мерките, еве за само 2 недели факторот R0 на преносливост се намали од 1,5 на единица. Јас очекувам дека ќе има и дополнителен ефект во период кој што следи. Вака како што се сега димензионирани. Сакам само, председател, ако дозволи, сакам само да потврдам од страна на владата. Не постои поважна работа од здравствениот аспект на кризата. Не се гледа дека ќе даде дополнителни ефекти, веројатно па не се предлага полициски час, локдаун или слично, затоа што јасно сега се знае многу повеќе отколку во февруари и март кога почна самата криза, кои ефекти се дават, како се пренесува вирусот и сето тоа што представува. Но сакам да знаете дека прво економската состојба е стабилна. Го завршивме октомври месец со 2,5% поголеми приходи од октомври 2019 година, што само по себе покажува дека економските оператори и субјекти во државата функционираат. Системот функционира, ние немаме никакви стравови дека нешто ќе предизвика економски последици или слично, така да ако се види од страна на стручните здравствени експерти дека треба да има полициски часови, дека треба да се воведуваат дополнителни локдаун, затварања или слично, владата веднаш ќе постапи по таквите одлуки, но важно е да знаат јавноста и вие медиумите дека апсолутно владата нема никакви калкулации, ниту планови, ниту некои предпоставки што би правело тоа на економијата ако се случат такви одлуки. Прво, тоа е неважно, важно е здравјето. Секако дека е важно, ама не е ни близко важно колку што е важно здравјето. И второ, сепак знаете дека и за време на полициски час работат. Фабриките има протоколи, се функционира и слично и би било и дејството можеби и минорно. Така да дефинитивно останува отворена можност и во иднина, иако еве почнува постапка за кризна состојба, останува можноста и во иднина за одредени ваков вид на мерки, но ако тоа го согледат стручните здравствени институции. Една реченица, само да завршам. Минатиот пат, после предходната седница, тоа е пред 20 дена, ако не се лажам, јас дадов една статистика околу ова што го нарекуваме сите ние заеднички локдаун или полициски час. Во Европа ни тогаш ни денес не постои ниту една единствена држава која има полициски час 24/7, како што имавме ние пролетоска. Значи, што подразбираме по полициски, ако е таков полициски час, ние се имаме до 21, од 21 натаму. Меѓутоа, ако е таков полициски час, таков нема нигде. И кога ќе чуете Франција, Германија и така наму затвараат, не затвараат преку ден, не затвараат 24/7. Че веројатно и таму има луѓе, институти, државни институции кои прават проценки, поголеми држави, побогати се, веројатно и повеќе паметни луѓе на едно место собрани и знаат дека тоа веројатно 24/7 нема да им врши работа.
Да. Значи во овој момент, проверете, тоа не е некоја тајна, нема таков локдаун, како го велиме, 24/7, никаде во Европа, да не претерам, мислам дека ниво светот. Меѓутоа во Европа сигурно нема држава, а има такви одредени лимити, меѓутоа не 24/7. Да додадам примерот во мај, не беше далеко. Тогаш имаше најизразени полициски часови, трае по 90 часа или слично и бројките беа најголеми во споредба со претходно. Така да веројатно здравствените работници ги прават и тие анализи кога дават сугестии. Ако нема нови или дополнителни прашања, почитувани представници на медиумите, ви благодарам за интересот за денешната пресконференција.